Гоце Николовски е од Горно Лисиче. Го викаат Струја. Зошто те викаат Струја? О, по татко ми. По татко ми викаат, основно, не прашуваат шо работи татко ти, мајка ти. Викам, татко ми е Струјар. А тој е електричар, векаве електричар. И така остана. Гоце Струја. Никој не ме знае по име овде. Сите ме знаат како Струја. Сега одиме на главната тема. Гоце завршил осмолетка во основното училиште Гоце Делчев пред точно 40 години. Биле два класа со вкупно 70 ученици. 89-та. Се вратиме неколку души од војска. И случајно се најдовме у на селбата Лисиче на Бермер. Случајно двајца, тројца и тоа што скадарли имаше една кафана, немавме мобилни телефони и се собраме, вика, ај, ќе одиме на Бербер, па едно време, па ја седим у кафанче, па му текна еден од другари, вика, па знаеш дека денеска правиме 5 години од основно. Од полуматура. Полуматура, вика. Ја имав некој тефтерче што си го чував така по джебови и вртев на другари кои се вратени од војска да се најдеме таму. И собраме 7-8 души, убаво поминаме и се заветиме, викам, секоја пета година да се собираме. Ете така ни се отвара приказната. Некогашните полуматуранти од 84-та година решиле на секоја петта година да се гледаат и да се дружат. А што решиле, туку тоа и го прават. Досега не промашиле. Се канеме по она како по свадби. По улица ќе се фатиме, е таму живееше Менче, таму живееше Весна Тодоровска, ваму беше ова и почнеме да ги наоѓаме. Кога беше последната среда? Сега беше во петокот на 7-ми, 6-ти. Го направиме тука во населба во Ново Лисиче, во еден кафе бар. Имаме диџокеј и му направиме програма да ни пушта од наше време музика. Мада и така го правиме ние, некоја што жива свирка, некоја што диџокеј. И прекрасно поминаме, у наше време не врати диџокејот. Секоја средба е преполна со емоции. Солзи, радосници. Нашминкани другарки наши ке дојат, нашминкани многу убаво од фризури и свое, и после радосни солзи не се виде одамна и после ги чекаме да се дошминкаат. Многу добра енергија е. Мислам, како стареме, како старо вино, дојдеме некако, поубава енергија има кога ке се видиме и у постари години. Помлади кога беме, некако, као, ајде, близко беше, се како више нешто стареме и помило ни е поубаво. И се сакам собраме 46 души. Значи, вие не правите само за вашиот клас, не го правите комплетно за цела генерација. Да, двата класа го правам. Мислам и 8А и 8Б. Од 70 души се собравте 46. И што ме изненади, што ни дојде за прв пат Драгица од забавиште учителка. На забавите доаѓаат учителките, класните раководители, наставниците. Случкава што ќе ја чуете, говори колку пријателствата од детството се скапоцени и непроценливи. Дури и ваш пријател од Германија, соученик, дојде сега. Се случи, го каниме три пати, му се случуваше дека не може, негови објективни причини. Антонов Тони. И пошто 15 години не е дојден, и му се јавиме сега, викам, е, сега каде ќе бегаш? 40 години, јубилеје. И он вика, не бегам ништо, вика, само да ти се јавам, му се јави на Фенев Гора, на другарот, он има добра комуникација, и вика, да видам дали ќе имам карта ја за у четврток, за авион. И после пола саат се јави, вика, чекирам ме картата, чекајте му четврток, вика, ќе дојам у 12:01. На пола ноќ таму не река. Доаѓа во четврток, прославата е во петок. Во петок. И он си оди у сабот. Некогашните полуматуранти сега веќе имаат по 55 години. Едно лично прашање до Гоце Струја. Ти си веројатно единствениот пензионер во твојата генерација. Така или не е така? Не, имам уш еден војно лице, ама тој е устранство. Тој заврши со војската тука и оти до пензија и после една година мислам оти дека и свој син или ќерка, не знам. Двајца сме. Еден од едното одделение, еден од другото. Ја пензионер сум од МВР. Како е да се биде пензионер на 52 години плюс да имаш и добра МВР пензија? Какво е тоа чувство? Стануваш од саба или ништо не те чека? Па, а млад си?
пукаш од енергија. Да, првите два месеца ти се како одмор нешто. После почнува нешто да работи у тебе, што ќе правам со слободно време. Додам кај овој, додам кај оној, сите работат моите другари, не можам да се дружам нонстоп со нив. Ама си наоѓам, како се вика, занимација, купив вила една горе во Морани, си направив една бавча и таму нешто садам пипер, патлиџан, све по нешто. И пак ќе се вратиме на главната тема. Браво, луѓе! И после 40 години не сте се заборавиле. Прашувам некои генерации дали правите. И он вика, па јас сум од тебе една генерација помал, само еднаш направиме, вика, дојдува 7-8 души, се разжараме и не направиме више. Зашто не ли упорни? Барете, чинете, има. За дружбата е малко. Да ги сретнам на улица моите другари и другарки од основна школа, нема да ги препознаам. Штета, сме делеле мигови и среќи, а одамна сме странци. Навистина, штета.